Най-убавен момент. Добро, сигурно дека приот зборови меѓу етнички интеграција ме подсети, бидеќи јас сум во Струмица, имам многу пријатели, турци, роми, албанци, сигурно играм и во екипа која е помешана со многу националности и за мене мислам дека нема некој голема разлика. Сигурно дека уште во образованието треба да сватиме дека сите сме едноставно луѓе, сите сме исти и не треба да има многу голема разлика. Сигурно дека од училиште се учи за меѓуетничка интеграција и мислам дека тоа треба уште многу да го подобриме овде во Македонија. Добро, како што кажа, Струмица е помалку етничка развиена од другите градови од Италија. Али мислам дека на мене не ми беше проблем, бидејќи уште од мал сум во Италија. Променив многу пријатели со различна националност и со сите едноставно имав еден добар однос, супер однос и не се разликувавме по ништо што не сме дали католици или православни или некоја друга вера. Па добро, сега во Наполи, кај што сум моментално, има многу странци, има многу играчи со разна националност. Како што кажеш и предходно, односот ни е добар, секој си има своја верба, веруват во својата вера и мислам дека функционираме како заедница супер и немаме никакви проблеми. Едноставно, големото другарство ги направи и овие резултати без разлика на каква националност сме, га направи добри резултати во Наполи. Па, сигурно дека е мотив да научиме нешто повеќе за другите националности, бидејќи јас сум православен, а имав прилика да ги видам како се хранат и играчи како Инјар Берами, што се католици, што веруват во некој други, имат некој друг начин на искра. Едноставно, ова е едно големо искуство за мене во животот, бидејќи запознав многу луѓе со различна националност и тоа ми помогна многу и овде во репрезентација, бидејќи во нас во репрезентацијата има играчи со албанско потекло и мислам дека едноставно сите заедно си помагаме. Имаме играчи албанци, имаме играчи од друго потекло, али мислам дека ние сме сите едно, ние сме Македонија и мислам дека стварно непријатноста на стадионите кога ќе го исвиркате еден твој колега не е пријатно и мислам дека треба сите заедно тоа да го промениме, да се потрудиме да го промениме не само во репрезентација, туку и во клубовите, уште во младите категории, да почнеме на децата да ги го покажеме вистинскиот пат, бидејќи сите заедно може да успееме, не е битно меѓуетничкото поделение. Сигурно тоа е еден шекор напред, треба уште од мали години да тоа да го учим и како што кажав, да не дојде после до некоја кога ќе сме возрастни да дојде до некој проблем и свиркување на стадион и во сали и на некои други напревари да не разговарат бидејќи се поделени меѓуетнички. Тоа треба уште од мали години да почнете наставно на децата да ги го покажат вистинскиот пат. Мислам дека има со вакви од ваша помош, од наша помош со спортисти, со други, со пејачи, со други врвни личности, мислам дека тоа во Македонија може да го подобриме.
Како што кажа, имаме играчи во репрезентација и жал на кога ќе го истрпат некој твој колега кој дава повеќе од 100% за твојата држава и да го истрпат, тоа е непријатно. Треба сите заедно да се потрудиме тоа да го поправиме. Порака до младите е повеќе да обрнеме внимание на ова мегаетничко, мислам дека може многу, многу да ни помогне. Треба да се дружат меѓу си, не е битна разликата на каква националност, мислам дека треба да се дружат сите заедно, да се помагат.